Ива Лотески одвараше стрекниот фаќач на крст во Охрид. Тој беше најбрз со 350 верници кои утринава запливаа во светеното Охридско езеро. Лотески по крстот скока уште 13 години, а денеска за прв пат успеа да го фати. Вели, немал никаква физичка подготовка за богојавленската традиција, освен молитвата која му ја исполнила жилбата, токму тој да биде овогодинешниот стрекник. Се капам од 5-6 години мој од мал во водите. Ова ми беше прв пат. Ова е подвиот најстрекен јас, но чувството е прекрасно. За овој ден живееме преку цела година. Стрекниот фаќач топло го поздравија присутните граѓани. Црквата го даруваше со златен крст, а градоначалникот по традиција му додели икона. Лотески доби и охридски филиграни. Се најдобро на охриѓани да имате една љубов кон градот, сите заедно и една верба дека ќе направиме многу повеќе за овој убав град. Од оваа година почнавме да подаруваме сребрен филигрански крст, кој го изработувавме околу 6 дена. Изработен е од чисто сребро 999 и 5 македонски рубини. Значи, сакаме да почнеме од оваа година, да почне ко традиција, секоја наредна година, да подаруваме на овој свет ден ваков филигрански крст. Богојавление Водици масовно се прославуваше и во Струга. Таму најстрекен беше Томче Голабовски, кој во водите на студениот Црн Дрим во конкуренција од околу 100 капачи успеа прв да стаса до крстот. И во двата најголеми туристички центри во земјава присуствуваа голем број верници, домашни и странски туристи кои заеднички ја испочитуваа традицијата. По секоја година помасовно и масовно се собираат луѓе тоа излегуваат на овој ден. Доаѓаме вторпата, со сигурност ќе дојдем и следна година. Ова за мене е голем празник и се радувам што можам овде да го проследам и би му препорачал на сите да го искусат ова чувство. По фрлањето на крстот, стотици верници масовно се крштеваа во водите на езерото на локалитетот Сарајште, а празнувањата продолжуваат и утре со чествување на празникот Јован Крстител, или за охригани попознат како Денот на рибарите, кога традиционално ќе се подготвува рибината чорба со која рибарите ќе го означат крајот на мрестот на пастрмката, а со песна, топла ракија и вино ќе го најават почетокот на новата риболовна сезона.